Двомесечно бебе без знаци на живот вчера утрото било донесено на детското одделение во Струшката болница. Лекарите се обиделе да го реанимираат, но безуспешно. Причините за смртта, велат од болницата, треба да ги покаже обдукцијата. Засега познато е дека врз телото на бебето нема траги на насилство, информира портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Вчера утро во 8 часот и 30 минути во ОВР Струга пријавено е дека на детското одделение во здравствената установа Општа болница во Струга, од страна на родители од едно струшко село, било донесено нивното двомесечно бебе без знаци на живот. Од страна на медицинска екипа било пристапено кон реанимирање, по што доктор педијатар констатирал смрт. По наредба на јавен обвинител врз телото, лекар од судска медицина извршил обдукција, при што не се констатирани траги на насилство. Полициски службеници од ОВР Струга извршија разговори со родителите, а потоа и увид во нивниот семеен дом. Истражните органи работат на целосно расчистување на случајот.